Од денеска па се до 20 јануари угостителските објекти ќе стават клуч на врата во 18 часот. Угостителите на колена, покана за средба со владата не добија за повторно да се разгледа одлуката за скратеното работно време, па денеска се пожалија и во Уставниот суд. И денеска поднесуваме нашата прва иницијатива за оценување на уставност и законитоста на сите измени и одлуки што се направени со кои што е ограничено и селектирано работењето на угостителските објекти. Од независната угостителска комора не ја оспоруваат мерката, но само ако им се надомести штетата, бидејќи работата со скратено работно време во месец кога има најголеми приходи, ќе им донесе загуби од околу 20 милиони евра. Од денеска ќе има и засилени инспекциски контроли на терен, откако вчера инспекторите имаа полни раце работа, најави директорот на Државниот пазарен инспекторат Стојко Пауновски. Инспекциите во Скопје вчера затвориле 4 објекти, од кои 3 биле угостителски, кои работели по 21 часот. Да бидеме малку посовесни, да не сметаат дека инспекторите гледаат само до 21 часот, односно до 18 од денес, и после тоа се враќаат дома, а забавите може да продолжат. Инспекторите се на терен се додека имаме дослух и од граѓаните и ги проверуваат сите угостителски објекти каде се сомневаме дека има повторно отварање и собирање на поголеми групи на луѓе како гости. Стапија на сила и мерките за забрана на одржување прослави за предстојните празници, како и изнајмување викендици на повеќе од едно семејство. Хотелите ќе имаат обврска да ги затворат рестораните до 21 часот.